пред празникот Великден, ќе поделиме 60 решенија за легализација на дивоградби. Ова е практика локалната самоуправа во очи на некој голем празник или на крајот од неделата да доделува решенија за легализирање на дивоградби. Тоа е еден од најубавите закони кои воопшто се има донесено во нашата држава. И мислам дека со ова исправена една голема неправда спрема голем број граѓани, фирми и така натаму. Ова значи уште подобра после завршување на процесот на легализацијата, уште подобра урбанизација и развој на градот Прилеп. Драги трајдерс. Помирот со славица. Што правите се справа со тоа на недела?